Почитувани, СДСМ и Заев се фатени во офсајд. Тие негираа дека фирмата Тритерол склучила договор за јавна набавка. Тие одат против документите кои сами ги изработуваат и склучуваат. Еве ја вистината. Ова е известување за договор за склучена јавна набавка. Договорниот орган е Општина Струмица, со која раководи Зоран Заев. Предмет на договорот за јавна набавка е превоз на ученици во учебната 2014-2015 година. Превоз на деца со посебни потреби во Основното училиште Сандо Масев и вработени во администрацијата во Струмица. Еве го. Опис на делот на набавката кој ја остварува фирмата Тритерол, релации за превоз на ученици во основните училишта во општина Струмица: Рич, Попчево, Раборци, Струмица, Основното училиште Маршал Тито и обратно. Име на носителот на јавната набавка е Друштвото за трговија и услуги Увоз-извоз Тритерол од Струмица. Е па, господа, Општина Струмица лаже, но документите не лажат. Проценетата вредност на договорот е 1 864 800 денари. Вториот скандал, кој уште е поголем, цената по која се врши превозот. За релацијата Рич, Попчево, Раборци, Струмица, Општина Струмица, освен со Тритерол, има склучено договор за превоз и со Струмица Експрес. Внимавајте, за истата дестинација, но со исто поминати километри, за Струмица Експрес по ученик цената е 103 денари, а за Тритерол е значително повеќе, односно 126 денари. Тука има очигледно фаворизирање на оваа фирма. Вредноста на договорите со Струмица Експрес за таа релација е 510 300 денари, а за Тритерол е 612 905 денари. И, почитувани, дозволете. Најважното, Струмица плаќа за скоро два пати повеќе просечна цена за превоз на ученици од една Битола. Дали сега СЈО ќе побара притвор за Заев? Имено просечната цена по километар која Струмица ја плаќа за превоз, за која отворено постои сомнеж дека дел и не се остварува, чини 7,3 денари. На пример, во една Битола, каде СДСМ брутално го скандализираше бесплатниот превоз и преку својот инструмент СЈО врши политичка хајка врз градоначалникот Талевски. Просечната цена за превоз е 4,2 денари, или за скоро два пати поевтино од Струмица. Или со други зборови, Општина Струмица за превозот на ученици во просек плаќа скоро два пати повеќе од Општина Битола. Затоа Заев е должен да каже каде одат овие пари, која е фирмата Тритерол, која е компанијата фаворит на голем број набавки. Дали Струмичани плаќаат за услуга која не ја добиваат? И најважното, зошто Струмичани имаат скоро два и пол поскап превоз од една Битола? Ова е скандал и во игра се многу пари. Очекувам Специјалното јавно обвинителство и сите надлежни институции во Република Македонија да влезат во Општина Струмица и да го испитаат случајот. Да кажат како е можно Струмица да плаќа скоро два пати поскап превоз од една Битула? И каде завршуваат овие пари на граѓаните?